преубаво. Па, веројатно и немам зборови за да го опишам сето тоа. Значи, од лицата на сите овде присутни се гледа дека навистина сите уживаа во она што го видовме. Малку понеобично од класични ревии како што сме гледале до сега. И моделите и целата замисла како да се организира ревијата, прекрасно. Како една театарска мини представа, така го доживеав. Класичната музика која што одеше во позадина допринесе за и амбиентот, нели, допринесе за сето ова да изгледа уште поотмено и уште поелегантно. Значи, со Мишо цела вечер коментиравме, многу убави креации видовме вечерва, за кои што дел би сакала и да си ги носам. Како и вообичаено, прекрасно. Видовме и овој пат една колекција што е препознатлива за стилот на Елена Лука. Многу гламур, многу елеганција, многу навистина женствени модели во кои што мислам дека секоја дама би се чувствувала прекрасно. Она што е најубаво за жената е нежноста, елеганцијата и романтиката, а дополнително Елена Лука низ оваа колекција како да додава уште една многу силна нишка, акцент на моќ, на драматичност. Колекцијата е извонредна, се замисли во многу, многу парчиња. И ми се допаѓа тоа што не е она обична класична ревија. И посебно последната креација црвена со круната, таа ми е фаворит. Честитки од твојот тим Фешанел за преубавата колекција, која што нескромно ќе кажеме дека не воодушеви. Како си задоволна кога веќе колекцијата излезе на виделина и што би додала околу тоа? Претпоставувам импресиите од утре натаму така ќе се симнат повеќе. Сѐ уште е некоја еуфорија. Мислам дека треба вие да го кажете вашето мислење. Публиката проговори доста за тоа што видела вечерва овдека, разменија со мене веќе некои свои мисли, идеи. Морам да бидам искрена, сепак ова е еден специфичен простор во музејов да се организира ваква модна ревија и имаше мали технички специфичности кои што требаше некој да ги решава. И нормално тимот мој беше ангажиран доста, така да мислам дека на крај комплетниот производ не беше лош. Колекцијата, таа што е, мислам дека е на завидно ниво изработена, користени се многу добри материјали, квалитетни, значи чипка, свила, органтини, преубаво, конструкција е одлична, така да сѐ комплет мислам дека е добро, иако, кажувам, секогаш може да биде подобро. Така е. Постоите веќе 5 години, дали би можеле да ни кажете каква е сега публиката на Елена Лука, како се градеше низ времето и дали сѐ повеќе во првите редови седат купувачите? Па добро, секако дека има сѐ повеќе купувачи, меѓутоа морам да кажам дека и таа стандардна постава од првиот ден, која што беше публика на Елена Лука, и денеска е застапена овде, и само надоградуваме од публиката. Од проблемот кој што пред малку го спомнав, поради тоа што просторот е лимитиран овде, моравме да намалиме дел од публиката која што обично не следи на нашите модни ревии. Меѓутоа, нека ми простат сите кои што не можеа да бидат дел од оваа модна ревија, од ова модно шоу. Во некоја наредна прилика ќе се собереме повеќе, значи ќе обезбедиме и поголема локација. Каква иднина ја очекува Golden Rays? Што следно со неа? Според реакциите што слушнав со луѓето кои што беа тука, и веќе интерес за купување на одредени парчиња, мислам дека многу позитивна иднина ја чека. И ќе видиме, значи, имаме парчиња кои што се ready to wear, можеби ќе се најдат во продажба во нашите салони, со тоа што ќе направиме градирање на самите модели. Значи, размислувам како ќе се одвива понатаму колекцијата, инаку ова беа навистина уникати, направени специјално, нели, за ова шоу, за оваа презентација како колекција. За понатаму навистина сѐ уште ги дефинирам нештата, ќе видиме како. За мене тоа што претставува уметност во модата или високата мода е нормално секогаш поинспиративно. Значи, облеката која што е комерцијална, ready to wear делот, а имавме такви парчиња, се убави, меѓутоа јас ги оплеменивме заедно со мојот тим со еден интересен принт, значи не ги оставивме чисти материјали, туку имаме една оригиналност и уникатност и во тие парчиња, меѓутоа тие што беа висока мода сепак се навистина уметност и секогаш ми се инспиративни затоа што се тешки во кројот за изведба, се носат приказна во себе. Значи, цела енергија на изведувачите на моделот, од дизајнер до моделар, до целата екипа, низ многу раце поминува тој модел. Јас ја осеќам таа тежина на моделите и таа убавина. Тоа мислам дека не може да се опише. Тие ги почитувам страшно многу модели. Благодариме за преубавата колекција и пред се за преубавото шоу кое што ни го овозможивте и ви посакуваме уште многу такви успешни модни проекти. Ви благодарам што бевте дел од нашата публика и што ја следите работата на Елена Лука. Се гледаме во наредна прилика. Благодарам.